СДСМ е најсериозната и единствената политичка опција во Македонија која може да обезбеди продолжување на преговорите со Европската Унија. Со отварање на поглавјата, со сплотеност и со дисциплина за реформите, влегуваме во финиш на промените кои ни носат европски стандарди и европски квалитет на живот. Преговорите ни носат задолжително реформирање на јавната администрација и подобрување на стручноста на државните службеници, стабилен и доверлив судски систем, заштита на човековите права и активна борба против корупцијата. Ова ќе го обезбедиме низ преговорите со помош од Европската Унија. Со отворање на поглавјата се отвараат и нови фондови на Европската Унија за подобрување на нашиот живот. Фондови за економски мерки, за земјоделство, за инфраструктура, за животна средина, за култура, за образование, за млади, за дигитализација и уште многу повеќе. До крајот на 2025 година очекувам за македонското општество, за граѓаните и за државата да искористиме околу 500 милиони евра од ИПА 2 и уште 200 до 300 милиони евра од ИПА 3, пари доделени од Европската Унија. За македонските земјоделци имаме над 210 милиони евра годишно од ИПАРД 3 за следните 4 години. Сега зависи само од нас. Сега е потребно да дадеме глас за продолжување на преговорите со Европската Унија, за реформи, за европски фондови, за европска иднина на Македонија.